Цутиме. Цутиме. Сме лепотици. Лепотици. Значи, овој што збора, овој го повторува, ти папагал си? Еми ти рече дека ќе збораш, јас чекам. Е, добра вечер, граѓани, граѓанки. Добро, тоа го кажа, нешто друго. Оди понапред, бе, ти си премиер. Прашај што сакаш да му направиш, а не. И ти ми рече се што ќе ми дојде во мозокот, ќе си зборам. Сијалица, пример. Добро. Компјутер. Возулка. Фрижидер. И сакам да се пофалам, ми купе другар ми iPhone 16-ка, 16.000. Тоа сакам да се пофалам. Нов. Дали си благодарен од тритко? Јас сум благодарен многу од тритко. Ама зошто? Зошто те мазва кабелот? Оти не е мој тоа да се седиш и да фрлиш клучето надвор. Ама слушај, значи. Јас во една Кажи му, не, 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 не. Ти мораш да кажеш што направи Амет на тераса. Е, луѓе, јас можам да кажам на лајв, не и за смеја, и вистина за. Значи, седевме до сабајле, значи, си седеме, си правевме муавет, и земе тој најлонче, што спијаме со Амече, земе најлонче, и клекна, вака клекна и си сере и после го фрли преку пенџера. Е, пишете во коментаро дали е срамота. А ова е зеде во шишето, си извлече и го фрли, да. Не е точно. Пред лајвот ќе кажам. Чекај, чекај, добро бе, луѓе, како го правите вие тоа бе? Еј, од шести спрат ти седите на тераса ноќе, имате ВЦ, имате се. Како е тоа можно вие да седите во најлонче, а ти во шише и да ги фрлате од шести спрат долу? Дали е тоа реално што го правите? Дали е тоа прво хигиена? Зошто, на пример, ти си се посра во најлонче и го фрле од шести долу? Зошто? Па не можев да истрпам, ќе си исерам гајки. Па имаш ВЦ, бе, браче, зошто се сериш во најлонче? И та или така ти дојде? Така ми дојде. Во тумот така му дојде. Во тумот така ми дојде. Тоа е. Ама немој така, жемјала. Јас слободно. А добро, ти го кодошиш кај мене дека тој се посрал во најлонче, а ти не кажуваш дека во шише се измоча, а? Не, јас не се измоча во шише. Кажи го, Аме, ти оти е кодош. И те да, во шише се измоча и го фрли. Што да пам се? И вика, ќе си одам, питал да ми се седел. Да, да, кажи го се. Земи го, ела те ваму, кажи го се. Што правите вие во 6 сабајле додека јас спијам заедно со овај сонер? Што правите? Што правите со Попај? Тој седи цел ден збора, ќе си леве, ќе се опитал. Back then, but Добро. Не ми треба никој, ни никој, никој. Добро. Дали му реков јас така нешто? Како вака ме купи буре? Како се случи? Чекај са, кажите вие, шо, чекај само лајв да пуштиме на TikTok. Момент, момент, момент. Кажи, Сонер, зошто Аметче Фстаче се посра во најлонче и го фрле од шести спрат долу, а зошто ти Не, не, не ги научив да зборат, туку се мјутнав да му кажам да не трести некоја зелена што не треба. И затоа. Ова е страмно, озбилно, ова е страмно. Значи, на шести спрат да си истери во најлонот и да фрли. Вака са. И не знам да се избриши во газа. Е, јас кажам на лајв опет. Види са, тебе те има на камера, кај што се сериш во најлонче, а тебе те има на камера исто кај што се мочаш во шише и го фрлате од шести спрат. Знаете кај ве снимаја? Од камерите од Кипер ве фатија. Од Кипер, а? Да, преге ми рекоа кога бев долу, ќе ти ги дајме снимките. Како бе, не ви е срам така да правите бе? Имате ВЦ бе, цигари имате, кафе имате, јадење имате. Јас спијам, вие до 6 сабајле седите. Шо му оти не спијат. Ма не му се спија на Амет, му се спија. Ти бе, доста сине, доста да ти јаде како чушо да ти го јади. И спијав ја. Не, е, како може да спиеш и да се посериш во најлонче ако си спијал? Спијав и ми дојде така, ајде, да чув. Вака се фата, о, вика ме боли, вика стомакот. И директ најлонот го зеде и се посра. Ја, ти кажав така. Да ми кажа, значи, во најлонче се посра човек. Ама зошто бе, браче, во ВЦ не одиш или навикнат си улички така да се сериш во најлончина? Не, току умно така. Умно. А може. Чекај, после ќе дојдам со тебе на ред да разговарам. Што те натера умно? Да се серам, да научам да фрлам. Зборо е убо, како? Да се серам, да научам да фрлам. Не те разбирам, што не научи, кажи убо. Да се серам, да научам да фрлам. Голтни ги лигите. Да се серам, да научам да фрлам. Низ пенџер. Е, добро, во 6 сабајле, ако некој одел на работа и ти го погодиш од пенџерето, ги фрлаш лањата со се најлонче, ако го погодиш некој погла така? Не, не ми дава. И па како го фрлаш низ пенџере најлонот со лајна? Па не има каде го фрлаш. Натре кога устав ќе го фрлаш. Хедшот. Некој размисли сабајле оди на работа, луѓе, и овој ги фрла лајната низ џам и некој го погодва одгоре. Хедшот ќе биде тоа со говна од во 5, во 6 сабајле. А ти зошто се си измоча во шише? Па не можам. И тебе така ти дојде? Така ми дојде. И кај го фрли ти шишето? Значи, не да ми е страм пред ова, пред ова ми е. Нема врска, кажи си са, тоа е природа. Тоа е, значи, во шише, тоа беше во тапа, тоа го отворив и се го измоча. Аха. И ме, значи, ми се мочеше многу и се го фате преку пенџере, го фрле, и се одапам се. Е, добро, са, ела ваму. Оти си ти кодош. Оти кодош да биде. Оти него го кажуваш дека се посра во најлонче, а тој не те кажа преге. Дури сега те кажа. Дури со кабел ме мава. Да, дури со кабел го маваш, дека се посра во најлонче. Па не бе така, лајнар е. Лајнар е. Значи тој ти го мана со кабел дека тој се посра во најлонче. Во најлонче се посра. А оти бе ти не го мана што се посра во шише? Сакам да го мавам. Или му се плашиш? Па му се плаши, наравно. Со шо она, со кој кабел те мана, со она од полначе што го полни телефонот? Абе, немој да се тепате и немој да правите такви глупости додека јас спијам, имате ВЦ. Значи, се ви е овозможено, бе, драги браќа мои. Ти ми си син, ти ми си, не знам што ми си ти. Значи, немој да се сериш во најлонче. Имаш ВЦ. Значи, џабе јас ти зборам, ти си заминат Англија. Добро, да има ВЦ, да, Господ, ќе се серам во ВЦ. Респект, респект. Ама слушај ме, бе, срце мое. Значи, гледај, јас кога спијам, вие се понашате како да не сум тука, така? Значи, се ви е топ, се ви е фул, станот ви е се, јадење, пиење, од јадење и во најлонче дојде да се сериш, бе, Амет. Ајде. Готово, луѓе, нема да му се повтори, друг пат ќе се оди во ВЦ, ќе се испосери. Ќе се испосери. Абе ти, Луко на кромидо му се смеја, ами ти во шише што се измоча? Јас сум шише пасне со цевка за пиење сок. Не, го право, срамота, ќе види, ќе видам, не, ќе Абе, остито, ќе ми направите проблеми мене. Со станарите. Ќе речат, ќе се пожалат и од Кипер долу, ќе речат одгоре овие станарите фрлат лајна. Така? Ела ти ваму, што имаш да кажеш за ова? Дојди со стол. Слушам, што се случува? Дојди. Готово, нема да ми се случи, готово, згреша моја, кај бе. Како згреша, бе, Сонер? Што? Бегај. А се ми дојде, значи, мочи е. Баче, да ве извинувам, Ама не, знаете што е са проблемот, да ве запознам добро? Амет мене ми е брачед, а Попај му е на Бериван брачед. Се канаме за брачедите кој попаметен? Ајде. А? Мојо гледа, оди на продавница, пазарва. Земи го тој, тој сака да е во друштвото. Готово, луѓе, нема да ми се случи повеќе на Амет, значи згреше. Уми е, вика. Ама не се гледаш тамо, брат. Чи е вака. Е, вака, сите фамилиарно. Ела, Амет, поваму. Ај, ќе види, дечки, ќе се смени работата. Тоа е. Значи, вака, луѓе, како што дојде брачед му на Бериван Попај, мене брачедо Амет почна да ми прави проблеми. Почна да се сери во најлонче, да фрла низ пенџере, почна да пуши ептен цигари, почна да не се капи, почна се да прави. Ти го тераш да се сери во најлонче. Не, не го терам јас. Кој те натера, признај? Тој, не, јас не го натерам. Никој не те натера? Не. Добро, бе, ме ти како Жими го, значи, мисијата ше, уште. А, бре, како се избриша, како се избриша, како се посра. Она влажи ме. Не лажи, бе, са. Лажи, немаше влажи на тераса, не лажи. Имаше, имаше, имаше. Имаше, имаше. Значи, вака направи, се избриша и овде пак лајна долу имаше. Викам, убо, избриши се. Леле, де бака, за ме што се исере во најлоно. Леле, мајко. Попаметен е мојо. И мојо не може да биде шпион. Мојо е попаметен, има Снап. Има, што имаш? ТикТок. Знае да стави видео. Оди на продавница, го чува Девран, кој ќе му речам. Јас дебелно Сега надвор ја намести количката со тркала. И ту запамти. Ама едно немојче на твојо. Шпион е. Е, ум, збора. А мојо не може да е шпион. Твојо не ни збора за да е шпион. Па, тоа е А убо. Види го, мој брачек стар. Збори. Тоа е, ќе се мажам. Браче, мојо е збора и ти, брачко. Ќе се женам јас, ќе ја земам ајферка. А? Кој е са попаметен? Овој ќе се мажи, вели. Оти бе така, Зомер. Така. Значи, овој е двоцевкаш. Јас сум цевка за притисок. Не, за заповеда, за татко. Ум, ум, извај нешто да Ама извај го од количката. Не, сега ќе видиме. Тоа е, дечки, заповед, ајде, извини, вака, еве сега ти. Згрешев сад, што да. Ајде, готово, мирен сега. Значи, како што дојде, мораш да признаеш дека како што дојде твојот брачет, мојот брачет прави проблеми. Кога гледа друштво, се сулава. Се сулава. И овој го сликва, го праќа на снапој, а тој појма нема. Е, то така со нервна ти чини. Готово, згрешев сад. Готово. Како што спие си го праќал на Не, јас снапој. Не, јас можам слободно да го снапој да го избришам, јас знам да го избришам, можам да ги. Не, тоа ти е твое право. Ама ти не смееш да го сликаш Аметче. Не, и да го праќаш по снапој. Извини, Амет. Извини му се. Значи, ти си посвесен од Амет. Готово. Тој појма нема ти дека го сликаш. Готово, згрешев. Такви работи не смеете. Дружете се. И повеќе да слушнам тепачки, кабел, мабел. Тие работи. Не. Не. Значи, тој ако те удри тебе, ќе дојдеш ти мене ќе ми кажеш. Ако тој те удри тебе, ќе дојдеш мене ќе ми кажеш, па после јас ќе се разберам со вас. Готово. Да видиме кој е во криво. Да. А ти да се мочаш во шише, а тој во најлонче да се сери, и после ти да го правиш него виновен, па уште со полнач кабел да го маваш, тоа не е во ред. Но, извини, Амет. Амет, фрстаче. Извалкај се сега. Респект. Речи му, јас не сум дете, јас имам 26 години. Јас не сум дете, јас имам 26 години. Готово, Аметче, готово, смирен. Расправајте се да слушнам. Уште еднаш да ти се повтори. Добро бе, кабел. Не само добро, цел ден. Шо прават овие насамо двајца, пушат цигари колку што можат. Добро, знаете што? Сега ќе ви кажам. Јас ќе банкротирам само од Амет и од Попај. Знаете зошто? Во денок пушат по 20 кути цигари. Максимум околу 50 кути цигари. Максимум. Знаете што прават двата? Швајцоват. Една гаси, друга пали, една гаси, друга пали. И знаете денес што направив? Не можам, морам да се спасам. Ова е многу, многу, многу арч ми прават. А јас сум економист, му купив тутун кило. Машинка и филтри. Му купив толку вака тутун, еден голем тутун. И сега си прават со машинка и филтри тутун. Не може ова. 50 кути максимум, вели бе. Па ги шо е бе, јас не сум банка. Нема повеќе со кутијата, рода меко не пуши. Ово нема. Сега тутун. Тутун. Ама многу јак е, велиш. Ако нема. Ма ова е ко бензин. Шо мислиш ти, браче, за денес тутуно што го купивме? Тутуно ми се свиѓа, јак е, убав. За пушење. Тебе? Убав и мене. Ма ти викаш глата те фати малце. Е, а, па иде малце. Рече, јака. Од шо? Па малце не ме фарен, бре. Од тутуно? Од тутуно малце не ме фарен. Од Тутунот набери. Ама ништо, бе, ќе се среди, ќе се намести таму. Еј, знаете шо? Јас не можам, луѓе, после лајв ќе одам дома, ќе се искапам и се тоа, ќе манам едно пиво, две и легнувам да спијам, а тие по цела ноќ дремат. А мене многу ме интересира шо прават тие двата кога ќе се сами. Шо правите кога ќе сте сами вие двата? Ај, раскажете го вашиот помин кога ќе сте сами.